од нашите најреномирани музичари Сашо Поповски, кој што на наше задоволство и на сите наши гледачи е чест гостин токму во Ритамот на градот. Денес повторно со нас после неколку договарања, затоа што Сашо на вистина распоредот му е пребукиран, па некако едвај можеме да го најдеме токму во нашиот град. Ете, Сашо, пред се добре дојде во Ритамот на градот, ќе започнеме од она што беше најактуелно секако последниот период, а тоа се музичките работилници во соработка со МКЦ. Така, ви благодарам повторно што ме покалите да гостувам во вашата емисија и после два месеци мислам дека се договораме и успеавме да најдеме термин. Последни неколку проекти кои што ги направив беа 4 музички работилници заедно со Младски културен центар во Битола, поддржани од Министерството за култура во нивниот нов културен бран. И тие работилници беа Jazz Factory, на моја огромно задоволство, беа во Обштина Могила и имавме еден концерт со мојето трио во Обштина Могила, се поминавме одлично и на Facebook може да ги најдете на мојот канал сликите и фотографиите и видеата од тие музички работилници. Имено во меѓувреме јас успеав да снимам три композиции, кои што три композиции од Mountain Top, We've Met, едната се вика, и третата е Чова. Така. И да, On Mountain Top е инспирација од моето хоби, нели? Хайкинг, ние заедничко хоби. Така да, иако се немам качено одамна на планина, ама се надевам дека наредниот викенд кога ќе дојдам, ќе најдам време да се качам. Така да, три композиции успеав да ги измиксам и да ги испродуцирам, така да тие се веќе постирани на YouTube и четвртата, последната, се надевам дека до нова година ќе успеам да ја сработам, пошто навистина сум презапатен. Така, јас секоја недела кога го отворам мојот Facebook профил и секоја недела на моје задоволство гледам по една нова композиција токму од Сашо, па некако така позитивно ми започнува денот, а нели посебно таа што е посветена токму инспирирана за планините. Така, на нашето заедничко хоби. До каде сме со подготовка на албумот, затоа што некако забрзано ми работиш и ми снимаш? Првата сесија беше на 10 август и тогаш се успеав да снимам 4 траки со моето трио. Наредно е, откога ќе успеам да ја завршам и четвртата трака, сега имам уште 2 нови композиции кои што ги направив во овој период и сакам тие да ги снимам на композиции за соло гитара и во зависност од тоа колкав ќе биде материјалот, тоа е време трајата на материјалот и тоа зависи кој издавач ќе го издаје ова CD наредно, така да се надевам дека во 2018 ќе успеам да ги издам CD-то. Така, јас знам дека, мислам дека и на почетокот можеби на годината, некаде тие први месеци сигурно ќе биде самиот албум, ние едва го чекаме. Ова некако беше забрзано интервју, затоа што да ги информираме нашите гледачи, сигурно и повеќето знаат, Сашо веќе се пресели, живее и работи во Скопје и секако таму повеќе настапува, но на наше големо задоволство има и доста проекти кои што може да ги промовира токму кај нас. Саше, честитки, се дружиме во наредните изданија на Ритамот. Така, ви благодарам повторно што ме поканивте и наредниот пат кога ќе ме викните, се надевам околу нова година, тоа ќе ви најавам една нова турнеја која што ќе биде во Србија за многу скоро интересна. Благодарам.